Продолжуваат успешните настапи на младиот штипски атлетичар Кристијан Китано, притоа зачините и со рекорди. На традиционалната атлетска манифестација „Трчаме кон целта“, што се одржа на кеот на Вардар во Скопје, беа застапени три трки: полумаратон на 21 километар, трка на 5000 метри и детска забавна трка. Кристијан Китанов настапи во трката на 5000 метри и во конкуренција на седумдесетина натпреварувачи го освои одличното второ место и сребрениот медал. Ова е најдобар резултат во досегашните настапи на Кристијан Китанов, што ќе рече негов личен рекорд, односно патеката од 5000 метри ја претрча во време од 17 минути и 23 секунди. На оваа трка настапи вториот штипјанец Зоран Саздов, кој беше шести со време од 18 минути и 19 секунди. Следен предизвик за Кристијан Китанов ќе биде Скопскиот маратон, повторно трка на 5000 метри, што ќе се одржи на 7 мај во Скопје.